Се повеќе општини повторно запаѓаат во долгови, потврдуваат анализите кои ги спроведуваат релевантни невладени и меѓународни организации. Поради се поголемите долгови на општините се намалува капацитетот на локалните самуправи да реализираат капитални инвестиции и со тоа да ги подобрат условите за нормално и современо секојдневно функционирање и живот на нивните граѓани. Стои меѓу другото во анализата. Согласно последните податоци од декември 2022 година, вкупниот долг на општините достигнал 66,2 милиони евра. Дополнително, општинските јавни предпријатија пријавиле неплатени обврски во износ од 75,6 милиони евра, што за неполни две години е зголемување за 17 милиони евра. Оваа состојба е крајно алармантна и за министерот за локална самоуправа Ристо Пенов. Сето тоа говори за еден многу лош менаџерски однос. Не сакам да речам само градоначалниците, туку и советите и управите во општините. Вели министерот Пенов. Најголем дел од долговите кои што во изминатите години ги имаат натрупано општините и јавните предпријатија, отпаѓаат на јавните комунални предпријатија кои испорачуваат есенцијални услуги кон жителите на општините. Според истите анализи, предпријатијата со најголеми долгови во државата функционираат, но многу тешко и прашање е дали без државна помош повторно тие можат да испорачуваат услуги на граѓаните. Во топ најголеми должници се наоѓаат јавното предпријатие Колекторски систем Скопје со долг од 9,3 милиони евра, Водовод и канализација Скопје со 9,2, Водовод Куманово со 8,8 милиони евра, Водовод Охрид со вкупен долг од 6 милиони, јавното комунално предпријатие Тетово должи 5,5 милиони евра и Штипски Исар со околу 5 милиони евра.